Кочани е меѓу ретките општини во Македонија во која со години не функционира извидничко здружение, иако традицијата за тоа постоела пред неколку децении. Ова е причината да започне иницијатива за формирање на здружение што пред се би опфаќало млади луѓе, беше речено на презентацијата на извидничките активности што претставници на Сојузот на извидници на Македонија ја одржаа во Основното училиште Раде Кратовче. Доколку постои интерес, можно е во краток период да се формира здружение на извидници на Кочани, за што се очекува и соработка со основните училишта, бидејќи целната група се младите на возраст од 11 до 14 години. Поттикот за организирање на промоцијата во Кочани доаѓа од Планинарско-спортското друштво Осогово, кое има сродни активности со извидничките. Една од главните компоненти на извидништвото е планинарењето и престојот во природа, па мислам дека главни иницијатори и помошта ја очекуваме токму и од ФПСМ, односно од Планинарското спортско друштво Осогово, од професорите по географија, по физичко воспитување и од секој граѓанин кој што мисли дека може да дадат придонес. Веројатно многумина не се известени за овој настан, не бевме сигурни како ќе изгледа. Па еве сега ги повикувам тие бивши извидници, ветерани, секој на свој начин да помогне за развој на извидништвото во нашиот град и во нашата општина. Извидништвото во Македонија е со долга традиција, а здруженија, односно одреди, работат во поголемите градови во државата. Во Македонија моментално активно има 17 извиднички одреди кои делуваат на територијата на цела држава. Има и во Источна Македонија, меѓутоа тука се најмалце застапени. Активно има повеќе од 1500 извидници кои активно учествуваат во сите активности кои ги организира Сојузот на извидниците на Македонија. Меѓународните соработки се на високо ниво, можам да кажам. Соработуваме со извидници од цела Европа и пошироко. Имаме извиднички настани кои што се организираат на европско ниво, на светско ниво, кај што секогаш има извидници претставници, контингент од Република Македонија кој што оди таму да не претставува нас, да донесе искуства од надвор, да ги пренесе тука за и ние да делуваме на тој начин како што делуваат они. Во рамки на промоцијата во Кочани, претставниците од Сојузот на извидниците пред присутните претставија дел од извидничката опрема, а презентираа и вештини за ориентација во природа и спасување на настрадани лица.